Во рамките на 11-тото коло од третата фудбалска лига Исток на програмата е дуелот помеѓу Слога 1934 и Зрновка, во кој изразит фаворит се Виничани. Зрновка, која пружи неколку добри партии, никако да ги консолидира своите редови и да забележи некој позитивен резултат. На другите терени играат во Берово, Малеше пречекува екипата на Брегалница Голако Долчево во Свети Николе, Овче полигра со Кежовица и во Пробишти Прудар против лидерот на табелата Кит Гоот Пешево. Надпреварите започнуваат во 13 часот.